Нова современа микробиолошка лабораторија за контрола на квалитет отвори Алкалоид АД Скопје. Во неа ќе се прават над 20.000 анализи годишно. Инвестицијата е во вредност од 3,1 милиони евра. Ќе овозможат да Алкалоид стане уште поконкурентен, а и Македонија како држава, затоа што со ова ги шириме капацитетите на микробиолошки анализи на суровини, на полупроизводи и на готови производи, со капацитет од над 20.000 анализи кои можеме да ги извршиме во тек на една година и од тој аспект сме горди што еве компанијата и понатаму продолжува со инвестицискиот циклус и прави сѐ да биде уште поконкурентна било каде во светот. Според премиерот Мицкоски, со над 3000 вработени и богато портфолио, Алкалоид го има истото што го имаат и најразвиените светски фармацевтски компании. Најголемиот дел од портфолиото на компанијата е извозно. Би рекол, повеќе од две третини од портфолиото е извозно. Тоа делува во насока на економската состојба на државата, зголемување на бруто домашниот производ, индустриското производство, и ние како влада секогаш ќе поддржуваме успешни приказни, вакви македонски успешни приказни, бидејќи нема поголем промотор за една држава од ваква успешна приказна надвор од границите на државата. 2025 година генералниот директор Живко Мукаетов ја оцени како предизвикувачка и е задоволен од испорачаните резултати. Тој информираше дека Алкалоид ја завршува над планираното со вкупни приходи од над 335 милиони евра и со рекорден консолидиран износ од над 220 милиони евра. Александар Динев, Сител телевизија.